Во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани се одржа традиционалната поетска средба Народнокрајните автори од Кочани. Учествуваа дваесетина автори од нашиов град, кои во годината што изминува учествувале на бројни поетски средби во градот, општината, регионот и државата. Активностите на клубот не се намалени во ништо, туку напротив, оваа година беше една од многу успешните. Имавме многу гостувања од литературни клубови од други општини низ Републикава, а исто така и нашите членови беа гости во други општини. Славица Цветкова, претседател на клубот Копнеж, позитивно ја оценува работата на клубот за оваа календарска година. На средбата ги сумираме резултатите постигнати во текот на годината, договараме идни активности, но и задолжително промовираме новогодишен билтен во кој што се содржани песните од сите автори, членови на Литературниот клуб Копнеж. Без лажна скромност ќе кажам дека членовите на Литературниот клуб Копнеж беа многу, многу активни. Покрај манифестациите кои што ние самите ги организираме, ги организира локалната самоуправа. Значи, нашите членови присуствуваа и на литературни манифестации во Скопје, во Велес и пред некој ден имавме